Драги мои, во минутите кои следат, останете на оваа фреквенција и бидете дел од новото издание на емисијата «Наша сцена». И во ова издание на оваа емисија ви ги подготвивме најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. Вие не пропуштајте, останете со нас во минутите кои следат. Драги мои, на моје големо задоволство денешен гостин во нашата емисија е нашиот сограѓанин, охридјанецот Ѓоко Танески. Ѓоко, здраво и добре ни дојде. Здраво. Нашата и ваша емисија, така, од сега ви кажа. Така, да, точно. Ти си редовен гостин тука во нашето студио, да. Но никогаш ете не сме имале можност да си поразговараме за твоите наредни музички планови. Како се чувствуваш? Супер се чувствувам. Во ова време да се чувствуваш вака е, мислам, благодет, така да се надам вака ќе продолжам да се чувствувам. Така. Во време од корона, кога целата музичка естрада буквално е погодена, Ѓоко прави бум со две песни. Една љубов имам и ден по ден. Навистина, така, добро прифатени кај народот, добри за слушање. Како дојде до идеја? Идејата беше одамна. Во разговори, во комуникација со Николче Мицески, кој ги напиша овие две песни, бевме многу долго, 2 или 3 години, така да идејата си стоеше одамна и време беше да се реализира. Така да, кога ја слушнав Една љубов имам, реков, ова е стилот и ова е правецот кој натаму сакам да го негувам. Така да сме во договор со Николче да соработуваме до Здравие Боже, до албум цел. Третата песна е веќе спремна. Треба малце да се доработи, да се сними спот и ќе излезе за месец дена, мислам дека ќе излезе третата песна. Така, значи таа е во некој стил како ден по ден. Па таков, таков, да, таков стил. Ајде, ти си да речам кај народот познат како една романтична душа. Кој ти ги бира песниве сам? Дали имаш помош од некој? Сам, цело време сам си ги бирам песните. Ете, се прават и грешки, имат песни, мислам грешки. Секоја песна мене ми е убава, но не секоја си го добива правиот пат. Како што знаеме, сега е време на музиката, не само се слуша, туку и се гледа. Так. Така да мора да има секоја песна видеозапис. И така почнав да работам со секоја песна. Има свое видео. Так. И третата ќе има секако. Ќе видиме. Ова ми е начинот, ова ми е правецот на работа. Се надевам да ќе дојде до плод. Так. И сега, еве прв пат кај вас во емисија ги кажам, дека во преговори сум да со една продукција која што ќе ми го работи концертот, се надевам ова лето на Антички театар во Охрид. Значи, ќе бидете благовремено и обавестени и изненадени, да. Се надевам, затоа што ќе биде така поголем концерт со мала филхармонија и да. Така, значи, еве, ни откривте една тајна, во план сте да организирате еден концерт и навистина е редно време. И покрај тоа што еве веќе година дена како сме затворени и далеку од сите тие музички случувања, убаво би било да се направи едно освежување тука кај нас во Охрид, посебно во летен туристички центар, каде што летен период навистина е исполнет со гости. Се надевам дека и оваа година ќе биде така. Ѓоко, јас предлагам тука да направиме една пауза, да ја слушнеме Една љубов имам, кога сме веќе кај овие песни и се враќаме во нашето студио да се продолжиме со нашија разговор. Години си помина, немам друга мисла, желба пуста не запира, оган гори в душа, немам ни грло ни глас, а верда ти пуштам стегнало грудка за нас. Времиња не одмина, спомени ме ронат, болка в душа не умира, сам на тебе мислам.
ti puštam stegnalo grudka za nas. Погледнав мен на љубов, имам навистина прекрасна песна која добира, која допира до срцето, се надевам кај, кај сите слушатели. Но исто така и видеозапис од спотот кој е изработен за оваа песна, навистина буди она убави сеќавања, убави спомени кај сите нас. Како дојде до идеја? Дали некој имаше идеја како да се обработи овој видеозапис? Или идејата целосна, не, идејата целосна беше на Данијел Јовески, кој го изработи спотот. Нели девојката е млада, има и еден млад дечко да, кој подсеќа на мене, уствари јас сум тој. Па сме се разишле, па и потоа идат спомени, девојката нели е истата девојка, ја направивме малце стара. Со малце брчки, така да убаво излезе спотот, мислам дека има убава приказка и пред се најмило ми е што е прифатена од дечињата најмногу, затоа што доста мајки ми пишуваат дете во моја многу ти ја сака песна, тоа ми е радува многу. Затоа што мислам дека децата се најискрени и најмногу може да препознаат да, што е убаво. Што е убаво што е. Тука е ден по ден која пред околу 5-16 си доби свој видеозапис. Така, ќе му биде после Макфест, да. Замисли како да ти да дали се работи за истата екипа која ти подпомогна за реализирање? Не, вториот спот го снимаше Јован Куциновски. Идејата беше негова исто. Таква е песна. Ден по ден е малце потешка песна. Потешка, но мене искрено впечаток ми остава многу секојаш која ќе слушнам. Обично кога слушам мои песни не годувам некојаш, али овие последниве две секојаш со задоволство ги слушам. Така да и јас ја одбрав песната.
И баш затоа што има малце повеќе тежина, мислам дека ден по ден ќе остави впечаток после неколку години. Така да, исто идејата беше на Јовче за спотот на езеро, како ете, во текстот има дека сум сам, дека трагам по изгубената љубов. Интересно, сите што гледа, рекоја дека интересна приказка. Тема точно погодени, баш како што е текстот, така да биде... И тука ни е Охрид, тука ни е езерот. Точно, има навистина доста добри локации. Треба да го промовираме, да. Кои може да се искористат и така, да се промовира. И третиото, најверојатно спот ќе биде во Охрид сниман, така да... Зошто да не си го промовираме албумот. У ствари Охрид се изгледа. Тука си со третата песна, значи при крај ќе имаме можност повторно да ни бидеш гостин за да направиме една промоција. Колку песни ти планираш, го најави твојот албум? Би требало да се 10-10 песни, може би 8-9, така нешто, од кои 6 или 7 ќе бидат ново компоновани и 2 или 3 или 4 ќе видиме, уште работиме на тоа, да видат препејани македонски стари песни. Како што знаеме, Николче Мицески работи со Next Time преработки на стари македонски, така да мислам дека зашто не и јас да станам 3-4 такви песни на албумот. Така, да имаме слушното и во имам немати со народни изведби, дали може би планираш да го смениш правецот? Па ова е преоден период, мислам, да. Ова албум ќе биде преоден период кај што ќе видиме. Значи, во догледно време најавувам доста дека ќе се префрлам во народна зафела. Ќе видиме како ќе помине овој албум. Ако помине добро, како што помина овие две песни, може би ќе имам и следен. Ќе видиме со концертот како ќе поминеме, како ќе бидат прифатени сите тие дешавања, затоа што Николче Мицески ќе прави аранжмани на претходните мои песни. Тие аранжмани ќе бидат во така некој етно-поп стил. Докаде си со подготовките за концертот? Дали веќе почна да се подготвуваш? Дали избираш која песна ќе биде, која нема да биде, која прва? Почнавме со разговори, а до таму уште не сме стигнати да ги избереме песните. Има доста песни, ќе има и, се надевам, гости, така да ќе биде интересно. Така, предлагам да ја слушнеме ден по ден и се враќаме во нашето студио. Нема проблем. Тажни созиве ги сокрива, трошка милост јас од тебе барам, тага да си покрија. Ден по ден ко лист на ветер сум јас, и сам коган горам, дај ми сила за да не изгорам. Ей, убави нод небо, сино за мене дан, даруван си, знај, по тебе срце воми, бије душа жар. Спеја, за да можам.
imam pat od da go izodam. Den po den po list na veter sum jaz i sam kogan goram, daj mi sila za da ne izgoram. Ја слушнахме ден по ден, уште една од твоите навистина преубави песни, која ќе се најде на твојот албум. Би сакала да те прашам, ете, ти си еден од нашите представници на Евровизија. Поминато е доста време, таму се представи со Јас ја имам силата. 11 години. 11 години, точно 2010-та. И јас не знам самиот како помина, мислам, колку брзо помина. Така, дали се сеќаваш, ете, како помина таму, какво беше чувството, која е еуфоријата? Чувството е прекрасно, кој што бил знае. Премногу организирано, све до минута како што треба да биде. Так. Сцената е секојаш прекрасна на Евровизија, има, мислам, сега ова година мислам дека нема да има публика, предходната не ни имаше Евровизија. Али со сета целата публика и целата еуфорија, чувството веројатно е прекрасно. Се надевам ќе ме прашаш, ама ќе ти одговорам пред да ме прашаш. Дали би отишол пак? Пак да. Да. Значи да, би отишол пак. Се деси тоа, нели, со Like a Fish, да. Не знам дали се сеќаваш, или мала беше, не знам колку години. Па имаше, да, и не, па мала би, да, мала, точно, беше, сигурно, мала. Имаше некои, така, па имаше за мене интересни кои... беа, така да, тоа е, те, остави печаток од тоа време. Во секој случај, убав белек и за самиот изведувач, тоа... дека си бил и си ја представувал својата држава со гордост, нели, и не секој може да се Македонија појави точно на таа сцена, да ја промовира својата држава. Гордоста е голем. Дјоко, кои се твоите наредни музички планове? Ето, освен што ни откри дека работиш на албумот, планираш концерт? Се надевам дека во догледно време ќе почнат, ќе не остават да свириме, да настапуваме. Така да со нетрпение чекам да почнеме со настапи. И тоа е моето очекување во иднина. Така. И се надевам дека све ќе се оди гладко, дека ќе се спремаат песните, ќе излезе албумот, ќе се направи концертот и може би не и еден, може би ќе бидат и повеќе и цела Македонија. Така да, тоа е тоа. Што би им препорачала нашите гледачи за крај? Како и секојаш да слушат македонска музика, дали народно, дали забавно, во секој случај не е битно, треба да се негува нашата музика и да бидат здрави и живи, да се чуваат од оваа пандемија, да помине побрзо и тоа. Дјоко, јас ти благодарам што одвои време, што беше гостен во студиото на Инпродукција. Се надевам дека за скоро време повторно ќе те имаме тука кај нас со промоција на новите песни и секако за скоро време и албума. Ви благодарам за поканата и со задоволство ќе дојдам пак.
драги мои, тука е крајот на уште едно издание на емисијата «Наша сцена». Јас верувам, успеавме до крај да го задржаме вашето внимание. Верувам, уживавте со нас. За мојот изглед и во ова издание на оваа емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои можете да ги најдете на две локации во Струга. Јас наредна средба ви закажувам за 7 дена, а ви останете во добро расположение.